Континуирана размена на искуства и знаење за новите механизми за безбедност со цел зачувување на мирот и стабилноста во регионот наспроти сите ризици. Вака заклучи академската фела од повеќе држави кои во Дојрана расправаа како да се унапредат механизмите за безбедност поврзани со севкупните промени на регионално и глобално ниво. Безбедносниот систем треба да ги подобри механизмите на превенција во однос на справувањето со безбедносните ризици и закани кои значително може да влијаат на политичка и економска дестабилизација на земјата, имајќи ги во предвид воедно и отворените прашања кои ги имаме на Балкан. Војната на европско тло може да предизвика политичка и економска дестабилизација на регионот и затоа е потребно да се превенира. Фокус треба се даде на влијанието на енергетската и економската криза, заклучија деканите на Филозофскиот факултет при УКИМ и Факултетот за криминалистика од Сараево. Кога е во прашање енергетската и економската криза, дефинитивно ќе мора повеќе да се работи на регионален план, посебно кога ни доаѓа зима, но и следната година, во која земјите од Западен Балкан ќе се соочат. Се наше земји Западног Балкана сусрести. Чи безбедноста зависи од многу фактори. Нели, она што секој граѓанин го чувствува сигурност, нели, нормални приходи, економија, така натака, веќе гледате дека се нарушува. Сега се надевам дека ете, ние како научници ќе помогнеме на некој наш се надмина сите овие проблеми. Министерот за правда истакна дека препораките и заклучоците кои ќе произлезат од водневната научна конференција од Дојран ќе бидат прифатени. Доволство ќе ги прифатиме за заклучоците, препораките, затоа што навистина се работи збор за еминентни професори кои што има што да кажат, кои што имат искуство, меѓутоа имат идеја, имаат размисла во која насока би ги разрешиле состојбите во кои што во моментов се наоѓа, не само македонската држава, туку и воопшто станува збор за регионалната и светската криза. На научната конференција присуствуваат 80 професори и доктори од Германија, Босна, Италија, Полска, Србија, Турција, Грција, Франција и Шпанија, а организатор е Институтот за безбедност, одбрана и мир при Универзитетот Кирил и Методи од Скопје.